вчера пратеничката од редовите на владеачката ЛДП Јулијана Николова излезе со најава на иницијатива за легализација на рекреативната употреба на марихуана. Секаде каде што е декриминализирано или легализирано или либерализирано, да кажеме, се намалува користењето на тешките дроги. Знам дека за дел од јавноста ова може би звучи радикално, меѓутоа, потоа ќе кажам, мораме конечно да ги користиме релевантните податоци. Најштетни психоактивни субстанции последни во средослед се. Алкохол е на прво место, второ место е хероин, трето е крек, четврто е метамфетамин, пето е кокаин, шестото е тутор, седмото е амфетамин, осмото е канабис. Седнеме да детерминираме што е прифатливо за државата да се одреди како лична употреба. Јас во главата си имам според вас, за мене е 30, за мене е 30 грама канабис лична употреба, што би било некоја месечна количина на, не знам, по 1 грам по една цигара дневно да конзумирате.